Со програма, непосредно образлагање и досега стекнат авторитет, средните училишта од Штип денеска имаа отворен ден за идните средношколци. Гимназијата од оваа година, значи, стартува со нова концепција, гимназиско образование, со тоа што се нуди исклучителна можност на учениците да изберат предмети кои што сакаат да ги изучуваат или кои што се во нивни интерес. Како и секоја година, ние сме како училиште спремни да ја примиме новата генерација ученици во рамките на трите наши струки: машинство, електротехника и угостителство и туризам. Нудиме 11 профили. Исто како и претходната година, и оваа година запишуваме од профилот медицинска сестра, забен техничар, физиотерапевтски техничар, фармацевтски техничар и како и лани, кога за прв пат го воведовме секторот лични услуги, и оваа година, заради големиот интерес, запишуваме техничар за козметичка нега и убавина. Во образовните профили техничар за дизајн на облека и техничар за изработка на облека по концептот на дуално образование, каде што самото училиште има склучено меморандум за соработка со повеќе компании. Присутните ученици имаа што да слушнат. Некои тука дојдоа со одлуки, некои се во дилеми, а некои ги предомисли токму денешната средба. Дали си веќе одлучен? Да. Што? Медицина, забен техничар. Добро, и каде се гледаш во иднина? Интересно ми е и заби, забен техничар, интересно ми е да прегледувам заби, можам стоматолог. Да, гимназија. Гимназија. Зошто? Планирам гимназија, пошто едноставно гледам се нешто така по смер гимназија што би била математички смер. Сметам дека мојот смер и моето училиште пружа можности и основа за понатамошно надградување во врска со компјутерските науки. Во средното музичко училиште. Зошто? Бидејќи сакам музика. Добро, и каде се гледаш во иднина? Како музичар. Јас се одлучив медицина и одем и хемија и биологија и лесно ми е и едноставно мислам дека тоа ми е добар избор. Во иднина се гледам како доктор во некоја голема болница. Присутен на овој важен ден за сите беше и градоначалникот Иван Јорданов. Можам да потврдам дека Штип е расадник на кадри, затоа што е центар на образованието, а благодарение на средните училишта, благодарение на кадрите во рамки на средните училишта, успеваме да трасираме пат на идни студенти, на идни доктори, идни инженери, економисти, правници, кои треба да додадат вредност во нашето општество, во нашиот град и во нашата држава. Во Штип има пет средни училишта и годинава се очекува во нив да се запишат над 500 ученици.